наоѓаме во Скопје пред Владата на Република Македонија. Ние од демократи, ние народот на Македонија, ве повикуваме да излезете, да се бориме против злото кое е корупцијата и криминалот на СДС, ДУИ и ДПМНЕ. Тоа се три криминални банди, троглаво чудовиште, која ја мачи Македонија 32 години. Излезете и приклучете ни се на нашите протести. Еднаш за секогаш да завршиме со нив, бидејќи се зафатени со корупција и криминал. Корупцијата е национално предавство. Кога има национално предавство, постои проклетство во државата. Ние сме под тешко проклетство, народе на Македонија. Ние сме упорни и се бориме до крај да го расчистиме тоа. Сите вие, интелектуалци, професори и се она што е прегнато во администрацијата на Македонија, како свесност на овој народ, нека излези да ни се приклучи да го проведиме злото, бидејќи настапува хаос. Сите ќе бидете изненадени од тој хаос што доаѓа. Овие три партии владеат 32 години и не дозволуваат никој да ја земи власта. Владеат со затворен систем на шест изборни единици. Ние бараме една изборна единица со отворени листи, еднаква застапеност на сите партии, на медиумите и еднакво финансирање. Ние бараме цврста одлука на народот на Македонија да прекини со гледањето на сето ова зло преточено во корупција и криминал. Сите вие кои слушате, ако не сакате да ни се придружите, сите вие сте соучесници во злото. Сите вие сте предатори кои не сакате Македонија да застане на здрави нозе. Корупцијата и криминалот е чиста окупација. Ние сме под окупација. Бидете свесни дека мораме да завршиме со ова. Имаме структури кои го разнебитија образованието, здравството, економијата, екологијата и се останато што е човечко живеење. Дојдете и приклучете се кон нас, кон демократи. Ние сакаме демократија во оваа држава, а тие три партии, СДС, ДУИ и ДПМНЕ, спроведуваат демонократија, владеење на злото, владеење на демоните, да прекиниме еднаш за секогаш со нив.